Замислете, куќа со прекрасно уредена дневна соба, но без вода и елементи во бањата. Не е логично, нели? Но сме виделе општини со убави паркови, а без канализација и со расфрлан отпад. Начинот на кој што ги управуваме општините директно влијае на тоа како тие ќе се развијат. За да добиеме поефикасно, посеопфатно и на крајот поуспешно управување, потребни се интегрирани локални развојни планови. Министерството за локална самоуправа со поддршка на програмата за развој на Обединетите нации УНДП подготви методологија за правење вакви 4-годишни планови која може да ја користат сите општини во државата. За да се изработи еден интегриран локален развојен план, треба да ги одговориме следните прашања. Каква сакаме да ни биде општината? Што треба да направиме за тоа? Кој се ќе се вклучи и како? Колку пари имаме и како ќе ги распределиме? Кој што точно треба да направи за да го заврши својот дел? Ова помага да се постават реалистични и остварливи цели, како и да се утврдат приоритетите. Планот што ќе се добие ќе биде новата лична карта на општината и документ разбирлив за сите. Тој се нарекува интегриран, бидејќи ги опфаќа сите аспекти на општинскиот развој. Од него потоа ќе се изведуваат конкретни проекти, урбанистички планови, акциски планови за различни теми и други документи и активности. Колку ќе се остварат конкретните планови и проекти зависи од ресурсите, пред се од парите. Но за некој да даде пари и да го поддржи локалниот развој, треба да биде сигурен во две работи. Дека општината знае што прави и дека може да го направи тоа. Токму тоа ќе го овозможи интегрираниот локален развој.